Добар ден, почитувани гледачи. Да, ние се тука се поразговаравме малку со колегите и сето тоа влезе во етер, но сепак еве голем поздрав до сите вас. Имаме денеска убава емисија со оглед на тоа што е понеделник и ние секогаш понеделникот гледаме да го почнеме со убави мисли, убави вибрации овде преку нашата отворена програма, така ќе биде и денеска, но со таа разлика што ќе бидеме многу многу поразлични од сето она на кое што сте навикнати да го гледате во овој дел од 12 до 13 часот. Нели секогаш имаме билкари, нутриционисти, луѓе кои што се занимаваат со здравиот начин на живење, па споделуваме со вас совети кои што и како ви се нели добредојдени да се решите некој здравствен проблем. Обично ние нели луѓето кога сакаме да направиме некои промени, почнуваме од исхраната, па се префарлуваме на тој здравиот начин на исхрана. Но има нешто кое што го забораваме и нешто мислам кое што не му даваме доволно акцента е нешто многу важно. Не е тоа телесната храна, туку е духовната храна. Колку ние духовно се храниме, колку македонците ние како народ не би сме духовни луѓе, колку веруваме во чудата кои што постојано околу нас се случуваат и така натаму ќе отвориме еден мал милион прашања во овие 60-ти на минутки денеска заедно со мојата драга гостинка која што предходниот пат кога ни беше, тоа беше минатата година, ама не знам пред колку точно месеци, не знам како да го кажам сега тоа во моментот, но навистина ми остави таков убав печаток. Впечаток на една жена која што, еве ќе ве подсета малку, се исцелила од рак, од моштите на Свети Јоан Неки. Мислам дека веќе предпоставувате за која може да станува збор. И навистина незината приказна беше толку вовдушевувачка, која што не само ме вовдушеви мене, вовдушеви сите вас и телефоните постојано звонеа овде во канал 5 и сите се распрашуваа која е жената и како се случила целата таа магија буквално, но не беше магија, тоа е вистина и ќе се подсетиме на приказната. И жена која што мислам дека ја врати верата и надежта во убавото и во доброто. Господјата Душанка Бојаджиева, многу ми е драго што ве гледам повторно. Навистина ова не беше смислено, ми дојде само од себе, навистина допревте до мене и до мојата душа, а допревте и до целата публика од минатиот пат кога се видовте, кога се видовме и се уште впечатоците кои што ми ги оставивте ме држат. Добре дојдовте. Слава на Бога. Благодарам, голема благодарност до канал 5, до вас. Бидејќи ми овозможивте ете во овие простори на утринската емисија да повторно дадам едно свое сведоштво и видување за една поинаква трпеза од вашата што постојано ја нудите. Значи, освен телесната трпеза, значи да говорам од собствено искуство и за духовната трпеза. Голема благодарност, поздрав и благодарност и до гледачите што ќе има трпение да ме слушаат и да ме гледаат. Не би можела да заборавам да ги поздравам и сестричките од Раичкиот манастир, поготово сестра Ефимија, која што ми даде голем подстрек и доверба дека јас можам да сведочам овде, дека можам да бидам присутна, оти се колебав. Навистина, која сум јас пак на луѓето да им раскажувам. Но, ете, тука сум и стојам на располагање се она што е во мојата душа и во моето срце да го изнесам на гледачите. Така, јас сум многу срекна што сте вие тука. Верувам дека и гледачите се многу срекни, затоа што имаме одлична тема и некако така. Додека разработував, читав на интернет, толку се внесов во сето тоа што ќе го збориме, што мислам дека многу поубаво ќе ми дојде вака вие кога ќе ми го кажете и ќе ми го раскажете целото ваше искуство. Господја Душанка, кога велиме дека на современиот човек му е необходна не само телесна, туку и духовна храна, на што точно мислиме? Така. Многу интересна тема и јас ќе се трудам многу практично како да сме на една трпеза каде што е токму понудена една можеби нутриционистиска начин на исхрана и така натака, така ќе ја објаснам и духовната трпеза. Значи, човекот е, сите тоа го знаеме од нашите школски денови, дух, душа, тело. Ние на своето тело многу му се посветуваме и на некој начин забораваме дека таа хармонија за да се создаде на дух, душа и тело треба и на душата да ѝ дадеме храна. Таа храна не може да ја видиме сега овде. Меѓутоа преку раскажувањето ќе се потрудиме да ја почувствуваме и дај Боже секој да може да ја применува. Значи за да од изворот на нашето постоење, значи ние сме создадени
и со голема вера во троичниот Бог, значи Бог не создал. Точно, ние пребиваме во тело, меѓутоа цело време не прати и духот, душата. Значи тоа тело има потреба и од нека и присуство и жив соживот со душата. Значи на таа трпеза ја би предложила да почнеме со една апче. Практично, како кога одиме на лекар и за некоја состојба бараме спас од докторот, со голема доверба идеме кај докторот и бараме соодветна терапија. И таа терапија што ќе ни се даде, значи со голема послушност и вера во тој лек препарат, значи ние со послушание се оздравуваме. Така. Е сега, ова апче што јас го нудам на духовната трпеза е апчето на верата. Верата во троичниот Бог. Ние, православните христијани, веруваме во троичниот Бог. Бог Отец, Бог Син, Христос и Светиот Дух. Тие се три основи на нашето верување. Кога ќе го примеме тоа апче, треба да го внесеме во своето срце Христос или троичниот Бог. Налоге тој ми е поприступачно, Господ Исус Христос или Бог, тие изрази ги користат, да речеме, веќем кој ќе навлезат во верата, знаа што значи и Светиот Дух, благодата од троичниот Бог. Значи, тоа апченце ние кој ќе го примиме, значи, примајќи го Бога во срцето, тогаш доаѓа до тоа просветлување. Како кога на телото, кога е дехидрирано, истоштено, има голема опасност да умре, и докторот дава инфузија, во таа инфузија додава и одредени други средства, витамини и така натака, и то тело воскреснува. Значи, тој паднат човек исплашен и за докторот исплашен дека може би може да умре, преку тој лек тој воскреснува. Така и ова апче, кога ние ќе го признаеме Господа во срцето, ќе го примиме, тогаш и ние воскреснуваме и душата живнува. Е сега, тоа е едно апче. После тоа треба да внимаваме на таа трпеза. Значи, освен лекови, постои храна. Значи, ние, кога ќе се просветлиме во верата, значи, јас кога го спознав Бога, јас и прошиот пат кога сведочев за Свети Јоаник и моето исцеление, а реков, ние имаме одговорност да не застанеме тука. Значи, се докторот не дехидрира, се оправивме и се ќе си продолжиме постаро. Не, треба да внимаваме. Како што во светот постојано се подучуваме со разни типови на храна, здрава храна, читаме, се интересираме на интернет, ако имаме некоја тешка као сеа што е епидемиски карцином, се истражуваме вакви теории, такви теории, така и тоа апче кое нас ќе не просветли во верата. Значи, ние веќе велиме сме, веруваме во Бога, не смееме да застанеме на тоа, на таа точка, затоа што тоа што семе мало што се посеало, брзо ќе се исуши. Така. Што треба да направиме? Да погледнеме таа трпеза полна со полно дарови, со полно храна, духовна храна. И јас од моје искуство ќе кажам, треба да се придружиме на црквата. Живата црква и институција црква, затоа што таму се сите пишани правила. Како што му веруваме на докторот кога ни ја дал терапијата, така треба да веруваме и на нашата црква. А таму е поуката веронаука. Јас три години одев на веронаука. Одев во соборниот храм кај Билјана. Одев кај отец Ивица, тогаш беше вероучител. Одев кај отец Дејан во Свети Димитрија. Значи, јас ја полнев мојата интелектуална свес, што е тоа верата, во што се состои. Значи, некој да ми даде стручно мислење и поука, значи, која е мојата вера, каде сум јас во неја. И таму ги добив сите поуки. Така и како докторот ни ја дава терапијата, ние лековите што ние ќе ги земеме, значи, тие лекови си има правило. Треба да сме послушни на 12 сати, на 8 сати и сето тоа, кога ние ќе го му веруваме, значи, на докторот, значи, треба да ја веруваме и на црквата. Ги пиеме лековите, значи, ги слушаме зборовите и добиваме исцеление. Значи, ако го слушаме преданието и почнеме да го
применуваме, тогаш почнува процесот на обнова во нашата душа. Како што од лесни или потешки болести се ослободува тој терет од болести и ние живнуваме и продолжуваме се живееме радосно, весело, така и на душата треба да ја дадеме, да ја дадеме таа храна за да и таа живне и да прогледа низ телото и во светот. Значи, во тие полуки има многу убави нешта. Значи, го спознаваме Словото, Библијата, Новиот Завет, Словото на апостолите, живи сведоци. Ако во Стариот Завет биле пророците, во Новиот се апостолите. Нашата вера е вера на сведоштво, за разлика од другите религии. Тоа е често разликата која што јас ја во дебата со други вероисповести ја кажувам. Нашата вера е вера на сведоштво. Значи, нашите апостоли биле дел од воплотувањето на Синот Божи, од раѓањето, од живењето со него до 33 години, додека не сме го распнали и не мора, и односно по преданието воскреснал, за да ни го даде и наследството, да ни ја даде духовната трпеза. Еве, уште една трпеза имаме. Значи, воскреснувањето на нашиот Господ Исус Христос ни дава огромни благодети на трпезата. Значи, тука имаме живењето, значи, со црквата. Како што на телото му треба разни рекреативни действија, така и на душата ѝ треба ослободување од теретот што го носиме со информациите што ни години и години ги примаме. Полно негативни информации се трупаат во нашата душа и најчесто немаат излез. Останува тука и нашата душа станува напочесто вознемирена, станува полна со болка, со негодување, со омраза, со љутина, со многу негативни својства што сепак се, велиме по верата, дела на нечестивиот, на ѓаволот. Се што е љубов, све што е трпение, све што е милосрдност, све што е нешто од светлината, од топлината, е од Бог. И тука и треба да ги разликуваме действијата од храната што ја конзумираме, затоа што, на жалост, се конзумира и храна од нечестивиот, понудена преку бајачи, гатачи и така натака, други луѓе кои што, на жалост, и не знаејки, се слуги на ѓаволот. Да оставиме таа тема, да одиме на она доброто. Значи, да го препознаеме, да препознаеме добрата духовна трпеза. Значи, со нашето раѓење, како православни христијани, ние се крштеваме, со миропомазание и крштение го добиваме печатот на нашата вера. Значи, таму сме негде веќе бележани, регистрирани. Значи, чедото Јелена е крстено и при Бога е приспоено. Се до воспитание и до растот, да во твоето срце расте и остане таа вера дека јас сум чедо на мојот Бог и дека треба да внимавам. Како што треба да внимавам према почита кон моите родители, кон почита на моите близки пријатели, кон почита на моите предпоставени, на мојот сопруг, на деца и така натака, нели, една животна сторија на една особа. Значи, Јелена добива свој ангел чувар на крштение. Значи, ние имаме невидливо човек кој што се грижи, дух кој што се грижи за нас и за нашите патишта. И постојано она опоменува. Ако отпаднеме од верувањето, ако тоа семе што ни е дадено во срцето, го затемниме, го замрачиме со разни страсти, со разни порочни живеења, едноставно живееме само по тело, а не по дух, онда е голем проблем, ке дојде и до големи кризи, до болести. Тоа е она што пак преносно Бог не опоменува. Бог е љубов, никош не казнува. Никош од кај него нема болка. Он заради нашето заробеништво, значи отпадништво од верата, ни дава опомени. Оттаму доаѓаат, на жалост, и многу болести. Така е, јас верувам и мојата болест, по некоја мој голем греф дошла. И фала му и слава му на Бога, кога јас сведочев за исцелението од Светиот Ники, јас од тој момент, кога се видов во
текот на наредните 3 години толку многу здрава и толку многу силна, да никогаш нема да дозволам да повеќе паднам во својата огрвовена природа и почнав да работам на себе. Значи да користам таа духовна трпеза. На таа духовна трпеза, освен ангелите што ни се дадени како чувари, значи го имаме и благото на покаяние, благото на исповедание, благото на божествената литургија, причестувањето, врвот, на едно најскапоцено благо што ни се дава, најсладко колаче кое што не воскреснува и многу болести исцелува. Сите тие се многу убави колачиња, кое што ја хранат нашата душа. Вака може би сликовито зборувам, за да ме разбере обичниот так, народ. Така треба да. И верувајте ми, не би сакала да ме сватат, освен како еден обичен човек, кој што научил да живее со верата, научил да живее со таа духовна трпеза, научил да биде послушен, да се труди, да се ги препознава своите гревови. Значи, како сведок. Јас сум исклучиво сведок овде преку своето искуство да може би им помогнам на многу луѓе да си почнат да размислуваат за духовната исхрана, за духовната трпеза, ние како си ја нарековме, и да се поучат, да прифатат многу работи, да почнат да ги практикуваат. И јас верувам дека они ќе бидат следните сведители, ако не на телевизија, меѓу луѓето. Јас во почетокот, кога воскреснав, кога спознав, леле, викам, ја цел живот сум живела во мрак. Ја бев многу досадна. Дори ме опоменуваа полека, полека, и ние имаме вера, и ние си одиме во црква, и ние си палиме свеки. А јас сакам да им кажам, има поиќе од тоа. Вие сте виделе само нешто малку, ама има поиќе. Еј, така, научив преку послушание, преку духовно водство, значи да бидам смирена, смирението, и живењето и ликот мој на благочестива што вела жена, ма далеко сум од благочестива, ама се трудам. Так. Али ете, некои така ме гледаат на тој начин, и тоа е се тие овој дарови пак на мојот труд. Так. Колку внимателно ве слушам, ако ја со око не трепкам, затоа што навистина се за тоа многу убаво. Има многу да се зборува. Не, ја знам дека ова може ми ни цел ден да се седиме. Нема крај, нема крај. Едно кафе дали свара тука, па ќе се тераме ние до попладне. Така, така. Госпоѓо Душанка, кажав нели на самиот почеток, навистина е враќате верата помеѓу луѓето, не само кај мене што влијаете, туку верувам дека тоа го правите и кај нашите гледачи и помеѓу сите оние луѓе кои што секојдневно се движите, каде и да одите. Нашите гледачи ве памтат од минатиот пат, кажав, не знам точно колку месеци беше, кога... До септември канонизацијата, 24-ти, јас веднаш наредниот ден, 25-ти бев. Да, сведочевте за вашето исцелување од моштите на Свети Јоаники. И тие чуда продолжуваат да се случуваат. Што има да кажете нешто ново на оваа тема? Тоа не престанало, нели? Тогаш е готово. Така е, душо, така е. Мене ми е драго дека многу луѓе веќе се присутни во соборниот храм. Треба да ги информираме и гледачите дека продолжуваат во вторник читањето на Акатис. Слава му и фала му на Бога и на нашиот дедо Стефан, што ја восстанови таа Акатисна вторнична богослужба. И тогаш се отвараат моштите на Свети Јоаники. Многу народ има и веќе се слушаат и сведочат првичните исцеленија, веројатно, јас верувам дека има уште многу што тек ќе се раскажат понатаму. Отец Бобан ги имаше раскажано две чуда за детенце и жена кои што се исцелиле. Едната од карцином постоперативно, исчезнување од рагите на метастази, а другата детенце беше некое од некоја болест. Сега во моментот не можам да се сетам, кое што од нешто страдало и од како му било исчитане молитвите, исчезнало тоа. Некоја бактерија ми се чини дека во организмот, која што била многу опасна. А јас верувам дека има уште многу раскази. Многу се благодатни акатисните читања, затоа реков веронауката е многу важна. Таму ќе се научат многу сознанија, што значи верата, што све ни нуди верата, кои све придобивки ги имаме.
Значи, ги имаме светоотечките книги, ги имаме разни молитвеници. Сега е нашата библиотека, значи православна, во Македонија многу богата. Многу манастири веќе творат многу овај книги. Ете Слепчанскиот манастир ги издава акатистите, може таму да се обратат за полно акатисти кон светители, затоа што читањето секодневно на акатистот е многу важно. Ако ние секој ден му читаме акатист на Свети Јоники со одредена цел, значи јас имам тој проблем и те молам преку ова акатисно читање, преку мојот труд, помогни ми. Не може светителот да му остане равнодушен, а да не му помогне. Секој што има силна вера и едно камче, ако го земеш во раката и му поверуваш дека има моќ, и тој Бог ќе направи тоа камче да биде со таква силина. Така да посакувам секој да приде кон моштите на Свети Јоники. И кој чул, и кој не чул, ако сега слушне, дојдете во соборниот храм. Видете каква благодат има од природот на еден голем сад. Тоа е голема храна, голем сад од страшно големи богати јадења во него. Значи, не ли реков, ќе споредувам со трпезата од храна. Так. Да, духовната и телесната. Споредбено многу полесно ќе ме сватат. Голема е помошта. Бидејќи нашата вера е вера на каде што Бог е Бог на живите. Значи, ние не умираме, живи сме во овој свет, само се упокојуваме и во тие наднаравни простори, Божите, небесните простори, ние сме живи. И затоа оттаму ни се јавуваат многу светители, како богати духовни садови, за да ни помагаат. Ја верувам дека има многу луѓе кои што тоа го знаат, затоа е голема почита кон на многу наши светители. Кон Свети Наум, Свети Гаврил Лесновски, сега ново канонизираниот Свети Гаврил Велички, пречистанските, па потоа во Слепче Свети Киприан, па Свети Наум, Свети Климент. Мислам, тоа се пребогати садови. И култот кон подалечните, ама тие се блиски, тие се сите наши. Значи, Свети Никола, Свети Ѓорѓија, значи, многу слави има, многу имендени и така натака. Луѓето ги знаат тие свети садови и помошта од тие светители. Так. Јас би сакала во продолжение да поразговараме веќе кога сме кај светителите за една светителка, тоа е Свети Ксенија Петроградска, која што е руска светителка, но сите во целиот православен свет ја и укажуваат чест и посебна восхит за тоа што незината приказна сама по себе е нели посебно интересна, па би сакала малку да почнеме да навлеземе во тоа која е Ксенија Петроградска и зошто е толку посебна, зошто е светителка на светителките. Так. Ете тој духовен сад, јас како и многу други посебно ме восхити, го возљубив уште пред 8 години. Како што реков, треба да придеме на светоотечки книги, така и јас едно книже. Не беше ни угледно кога го земав да прочитам. Јуродивство, јуродив ме привлече. Значи, блажена Ксенија, јуродива за Христа. Хеј, Боже, викам, што значи ова? Да. Мало книгиче, ама внатре, толку убаво житие, така импресивно, толку силно. Боже, викам, па зар може и вакви подвици? И затоа, од тогаш, кога таа допрема моето срце, кога почнав да ја се молам, и го направивме првиот молебен пред 8 години, по основ на житието и тоа искуството што беше пренесено во книгичката. Е, сега ми било драго на гледачите да им го појаснам и родивството што значи. Так. Значи, тоа е светителка од 18-ти, од почетокот на 18-тиот век, дури не се знае денот на нејзиното раѓење, од прилик се вели. Нејзиното присуство е значајно од моментот кога она се омажува за во Сан Петербург, тогаш Петербург. Значи, се омашува за благочестив момче, кој што бил пејач во дворецот, во дворот на
царевите, кралеви тогашно тоа кралство. Ага. Значи, и тој бил великодостојник и се предпоставува дека и она е некоја великодостојничка, затоа што била многу образована, меѓутоа со многу силни, благочестиви дела во себе, многу силна вера имала, за разлика од нејзиниот маж, кој бил малку пожив и темпераментен. Живело во светски, што би рекле. Значи, нејзината духовна длабина била многу јака, неговата била во светска по тело повеќе живел, меѓутоа имале голема љубов. И се таа љубов не траела многу и, на жалост, тој починува напрасно на една пијанка и тоа нејзи страшно ја потресува. Значи, зборуваме за една длабока духовна личност. Значи, на денот на неговата смрт, она имала само 26 години и нешто се во нејзи променува. Ние не можеме да ги спознаеме нејзините чувства, само ги гледаме нејзините постапки. Значи, она преку ноќ се преобразува и одлучува да го земе неговото име, а себе си да се прогласи за мртв. И понатаму во животот сакала да ја викаат Андре, како сопругот. Незиниот сопруг, а Ксенија е мртва, велела. Јас сум Андре. Значи, го земала неговото име, се облекла во неговата облека и на самиот ден на погребот била необична за сите, меѓутоа се гледа дека била истрајна во тоа што имала намера да го направи, а останатите соблазнети едноставно помислиле дека она полудела. Значи, после погребот, имотот го раздава на сиромашни, куќата само ја на својата најблиска пријателка ја подарува и ја снемува 8 години. За нејзе ништо не се знае во текот на тие 8 години. После 8 години се враќа и ја догледуваат во сиромашните квартови како се движи целата така во дронци, со полуоблечена, полуискината и надворешно кој ќе ја погледнеш, таа изгледала една обична, простичка жена од народот и дури необична и сите ја третирале како малку луда. Дури и се ругале и знаеле и неубави моменти, зборови да ја кажат. Меѓутоа, она имала такво смирение да се истрпувала со љубов. И сега, во тие моменти кога луѓето почуваат да гледаат и да се подсетуваат дека е таа Ксенија што од времењата се случиле тие настани, кога се обраќале, значи она и понатаму издржувала со таа своја убеденост, јас Ксенија е мртва, јас сум Андре. Почеле да пратат затоа што она сепак, за разлика од другите обични просјаци, покажувала една натрешна благотат и духовност. Пример, кој ќе примела од некој дуќан храна, не примала од секаде. Она си бирала од благочестиви луѓе да прими дар. Како што викаме ние, нели, на просекот да му подадеме храна, да му подадеме пари и така натака. Јер она не просела. Они од сожаление и нуделе. И зимала од дуќани за кои сметала дека го држат благочестиви луѓе. И тие приметувале дека кога ќе даделе храна, дуќанот тој ден имал многу голема продажба. Ако детенце пришло со мајка и она го мило погледнала и му пуштала некој благослов, тоа детенце, ако имало некоја болест или некоја состојба, живнувало. Почеле мајките да приметуваат дека благословот од таа питачка не е обичен благослов, дека нешто има исцелително во незините зборови. Иако, како Јуро Дива, често на необичен начин им се обраќала на луѓето, кога имала воопшто потреба да контактира, на необичен јазик, преку шега, досетка, не она нормален разговор. Малку по малку почеле да ја приметуваат дека не е обична просјакиња, не е обичен човек. И од љупопитство, заедно со
полицијата почеле да пратат каде она движи, каде, каде спие. Пошто секогаш во вечерните саати се повлекувала. Не преспивала нигде во градот, никој не ја гледал во градот. И една вечер, значи пратејќи ја, сватиле дека она престојува во Ливадите. Таму, меѓутоа, цела ноќ била на коленици, се молела до изгреј сонце. И дури од време на време правила поклони на сите четири страни, длабоки поклони. Значи, она цела вечер била во молитва. Така, луѓето, следејќи ја, сватиле дека се работи за необична молитвеничка. И почнале полека да ја веруваат и да ја приоѓаат, да параат помош од нејзе. Има случај што е во житието наведен, а тоа е на смолинските гробишта, каде што е и она потоцна закопана, а јас имав прилика и да се поклонам на гробот. Так. Во тие времења се градела црква и многу им било мачно на зидарите. Оти по скелиња требале да качуваат цигли. И она, за да им помогне, навечер, без да знаат, се измачувала, се искачувала и сабајле кој ќе дојделе мајсторите, сите цигли што требало да ги вградат тој ден биле веќе наместени на скелињата. Им било чудно кој тоа ги го прави. И они една вечер демнеле и да видат кој е тоа. Будно пазеле од страна и виделе дека е тоа таа питачка просјакиња и сватиле дека не е обичен човек. И така почела преобразбата на свеста кај луѓето дека необична и ние во денешно време го имаме изразот јуродива за Христа, сватиле дека се работи за една испосничка, верничка, со силна моќ, со силен дух во себе и со исцелителна моќ, дар од Бога. А она јуродивството го зима како Христа да го ставила во себе, ставајќи го во своето срце, умирајќи за светот со Христа во себе, со таа жар и со таа топлина, она можела да ги издржи гладта, студот. Може да замислиме какви се тие студови во Русија. А она била боса. Ногите биле целите црвени, модри, потечени. Ама тоа не се не е сметало. Која е болест да дошла, не се не ја вознемировала. Со таа жар, со Христово срцето, она ги надминувала сите тие проблеми и 45 години поживеала во тој подвиг. Значи, не го сменила начинот на живот. Многу малку јадела, иако и дале храна, она веднаш го давала на сиромашни. Ако дозволувала да ја дадат некоја копејка, нали копејката не за себе, веднаш одела ја давала на сиромашни. За себе не сакала ништо. Многу има да се раскажува. Да, ова е преубаво приказна, да, јас затоа велам нели додека истражував, но вистина имаше толку многу податоци, толку многу убаво сликовито објаснато, тоа се зачиташ, цел ден да читаш. Кажете ми што е тоа што вас посебно ве приврза кон неа, затоа што и така кажавте дека сте се и поклониле на нејзиниот гроб, сте биле таму. Кој е тој момент кој што ве поврза со светителката? Брзината на реакција од нејз. По молитвите. Значи, јас почнав да ја се молам, да правам принос на молебен. И почувствував дека она за што се молам, а многу помага за работа. Ако имаш потреба од работа, ако и читаш молитви и се обрекеш за некој проблем, за работа, за проблеми за пари, за проблеми за живот, за стан, да дојдеш до место на живење, за алкохолизам, за проблеми во семејството, за деца, јас го почувствував тоа, тој поврат. Она веднаш ми даде сигнали дека ме услишала и ми благослови јас да одам и да ја се поклонам на нејзиниот гроб. Така, имаме и фотографија од патување. Еве, да, веќе одат во моментот. Кога бевте таму? Па 2016 година, заедно со Српска група, ние немавме овдека... Од Македонија? Да, има, меѓутоа многу ретко се организираат. И... Ова е та да, ова е. Или како така е, таа е капелата над гробот нејзин. Значи, внатре нејзиниот гроб. Таа не е откопана. Значи, само е над нејзиниот гроб направена капела и тука се секој дневно по стотици молебени прават за
кон незе за спасение од илјадници и милиони луѓе низ два века, значи, дошле на низиниот гроб да се помолат. А и од далечина има можност со писма, поштански, да и се прати писмо до тие што богослужат во капелата Незина и они се молат за нив и на далечина помага. Има многу сведоштва, ако ги пратевте, има многу сведоштва, значи и оддалеко кои се помолиме да ја почувствуваме молитвата. Лани една сестричка ме подсети од Куманова или Савета, ми каже случајот за незиниот сопруг. Очекувал работа и се плашил дали ќе ја добија работата и во еден момент она му вели, па земи, прочите го Акатицот на Света Ксенија. А она е малку по-продуховена, мажот ја прати, ама не е навлезен за верата, али вика ме зачуди, зема и на глас го исчита Акатицот. Не помина недела, вика му прати авер дека е примерна работа. А, супер! Да, такви сведоќи има многу да се кажат. Так. Значи, јуродивството, значи, една 26 годишна млада жена да го земе подвико да го спасува својот сопруг починат непокаен и да го носи тој тежок подвиг, тоа е тоа што мене ме водушеви. Значи, какви ние како сопруги треба да бидеме во секојдневието, која ние жртва на трпение треба да имаме так за своите сопрузи, како жена зборам. Така. Мажите треба да си кажат од своја страна, јер секако треба жртвата од двете страни да е. Значи, ова и поука е за секоја современа девојка, жена, како треба да го негува бракот. Ако ова Ксенија Блажена на 26 години направила таков тежок подвиг, па ние маре малку треба да имаме трпение и љубов за своите сопрузи во нивните, нели, доблести, мани, страсти и така натака, па проблеми со алкохолизам. Постои едно искуство за алкохолизираните. Сопругата, кој ќе дојде сопругот, алкохолизиран, јер навистина е она намачена и полна со лутина и без, наместо да го пречека лута и бесна, да го пречека, така велат светите отци, не велам ја, велат, пречекайте го со љубов, па мажинцу, па дојди, па соблечи го, помогни му, дај му да јаде. Со таа љубов ти може побрзо да го победиш алкохолизмот во него, него со конфронтација, так, со лоши... Со лоши мисли, лоши зборови. Ета. Имам и едно видео баш од таму. Мислам дека е подготвено. Би сакала режијата да го пушти, да го погледнеме видеото. Еве го, да, ги видовме фотографиите. Е, овој зид сега овде што е покажан позади гробот. Добро. Јас го читав во житието дека најчесто тука, бидејќи многу голема гужва во храмот, не може секој да влезе и нема време да се помоли. Ете, во тоа ќуше јас се пикнав и тука по житието и по сведоштвата што ги читав, јас имав прилика тука да застанем и во солзи да и се молам, да го раскажувам мојот живот, па тоа такво умиление, таква благодат имав. Не можам да ви опишам, а тоа и моите сопатнички го доживеава. Сите се залепивме со носоите за зидот и сите плачевме на глас и ги се молевме. Верувате, многу работи се сменија. Јас имам три керки, три сина као зетовци. Имам четири внуци, па тоа е цело село весело. Значи, со многу многу настани, нели? Ние сме како едно разбуркано море, кога е мирно е, кога е таласасто, кога е бура. Значи, светителите многу ми помага. Секој има некоја своја улога за што му се молам. Значи, колка е мојата духовна трпеза? Па јас ви ја нудам. На сите гледачи ми ја нудам да ја користат. Да. Нема ништо поубаво таа трпеза. И затоа почнав да ја чествувам. И ми се придружија, фала му и слава му на Бога, отец Горан првпат во Свети Ѓорге и неколку години заедно со него. Потоа отец Бобан од Свети Никола, заедно со братството од Пресвета Богородица, благодарност за отец Трајче, еве и вечерва, тие брајка наши мили драги, ке ни направат богата духовна трпеза во чест и слава во предвечерието на Света Ксенија Петроградска. Со во 17:30 започнува богослужбата. Оваа година ќе имаме само вечерна со читање на Акатис и потоа ќе имаме принос на петолебијата. Петолебијата секој верник си ги носи со имиња запишани, со одредена молитва. Меѓутоа целиот чин
Значи целата таа трпеза. Присуството наше со особни молитви кон Незе, нека веруваат дека она е тука и ќе ги услиша нивните молитви. Тоа е покана од отворен карактер, така секој так, може да дојде. Секој, секој. Така. А кажете ми, од кога ние верниците во Македонија почна, општо верниците во Македонија, од кога почна да го учествуваат незиниот спомен? А еве, кажав, 2010 година беше првиот молебен во Свети Ѓорѓија. Да, беше скромно, ама многу благодатно и сите беа благодарни што јас воопшто сум иницирала. Тоа е мој личен принос кон светителката, благодарност за све она што пробудила она во мојата душа. Така. Здравица. Ако сме на богата, нели, телесна трпеза, на крајот од трпезата, срекни и задоволни сме се собрале семејство, значи задоволни од таа трпеза, од убавата храна, од квалитетната храна на домаќинката, на крај сите сакаме или во меѓувреме да направиме една здравица, да му благодариме на приносот на трпезата, е така и на оваа духовна трпеза. Ние треба да сме благодарни на Бога што ги имаме сите тие убави плодови и садови, што ги имаме тие светители, што се живи, иако невидливи за нашите очи, али видливи за нашето срце и по делата, ќе ги почувствуваме и во нашето секојдневие. Така, да подсетиме, вечер во 17 часот и 30 минути? Така, каде во точно? Пресвета Богородица, рождество на так. Богородица, од другата страна на, во центарот так. На градот, другата страна на Вардар. Нека повелат, нека едноставно земат учество, нека чујат, нека набават акатис, ако немаат каде, може да се обратат до Слепчанскиот манастир, они ги имаат и акатисти. Не знам дали уште има житие од на македонски јазик, меѓутоа на интернет ќе најдат многу од страна на браќата Срби, они се малку побогати пред нас. Нека читаат, нека го прочитаат незиното житие, нека читаат акатис, кога имаат потреба од некој проблем да се решава, ќе го видат ефектот и делото. Да, токму така ние во, мислам дека ги погледнавме оние фотографии од минатата богослужба, мислам дека беше тоа. Да, тоа е лани. Само да ги свртеме фотографиите од минатата година, да. Ова е Свети Никола во аеродром. Да. Ова е пченицата што се прави со незиниот лик кој што се осветува. Миропомазание со елечето, маслото што го донесовме од гробот, од незиното место. Ова е иконата. Еве ги петолебијата, приносот на лепчиња. Значи, ова е во Свети Никола, благодарение на отците. А, ова е фотографија на првото чествување на споменот во Пресвета Богородица. Ето таа мала група бевме и сакавме да ја увековечиме. Так, так, да. Значи, сме имали синоќно бдение една година, кога е возможно да се прават бденијата. Е така. Зависи од деновите кога се паѓа и слави таа светителка. Значи, ќе бидат или молебени, акатисти или бденија. Так. Господи Душанка, не ве пуштиме да се отидеме пред да ја слушате приказната на нашата следна гостинка која што е тука. Мислам дека многу убаво ќе се вклопи сето тоа со оглед на тоа што го правиме и колкава исцелителна мок има Света Ксенија. Мислам дека би можела барем да и помогне и на нашата гостинка која што ете веќе сега ни се придружи овде во студиото. Има само 29 години, ако не се лажам, 29 години, преубава девојка која што се вика Неделка. Неделка, кој ти даде тебе такво име убаво, кажи ми? Па иначе името ми е дадено од татко ми. Така. Неговата мајка се викаше Неделка и машко како машко. Името од мама. Беше мамина маза и си ја сакаше мајка ми секако. И рече, ако се роди женско, Неделка ќе биде. А ако се роди машко, како ќе биде? Ако беше машко, ќе се викав Ѓорги. И деки, татко ми имаше еден пријател Ѓорги Какашев, пократо. Тој бил гинеколог. Така. Тодуша се ја го наследи неговиот син. И, значи, така. Ѓорги, не си, ама Неделка си да. По баба. Неделка сум си. Неделка, многу ми е драго што си денеска тука. Благодарам и некако мислам дека убаво ќе ги вклопиме овие приказни со тоа што треба да ја помогнеме сега сите ние заедно на Неделка. Неделка, кажавме, има 29 години, доаѓа од Кратово, има парализа. Да, точно. Од кога се појави тоа?
Значи, според тоа што го знам, значи, од мајка ми, имам парализа, значи, кога сум имала 2 години. Така. Од висока температура, значи, после, после вакцина. Mm-hmm. И тогаш до душа бев многу полоша ситуација, бидејќи нормално. Има поголеми проблеми со одењето. Сеја фалам на Господ што одењето ми е малце по-добро. Меѓутоа, сепак може и по-добро со операцијата што ќе направам сега во март. Нормално, ако ги соберам средствата, благодарение на луѓето што донирали, луѓето што ќе донираат. Во даден случај, значи, цел живот, татко ми до дека беше жив, т.е. се е починат. Тој искрено се трудеше максимум со мене, значи, да ме носи колку што може почесто на физикална терапија, на бањи. И благодарение на сето, тоа значи, придонесе, значи, да бидам во оваа ситуација малце по-добра, односно малце повеќе по-добра. И денеска сум по емисијата баш ради тоа, што имам потреба, значи, од, од финансиски средства. Операцијата која што треба да ја правам во март чини во Србија, односно во хирушката болница Медикус, чини 2850 евра, по кој ми гарантира дека ќе биде подобра ситуацијата од тоа што е, бидејќи имам контрактура на мускулите, односно познато како спазм. И се надевам, значи, тоа е, верувам длабоко по себе, као и сите овие години што верував по себе и сум позитивна, дека ќе биде, од тоа што ми го рекоа, дека ќе биде по-добро, дека уште по-добро ќе биде од тоа што и самите доктори ми го ветија. Така, јас се извинувам што ќе те прекинам, ќе ја замолам режијата, ние веќе ги имаме бројчињата за, за донација, дали ги гледаме на... Ете, да... Ве молам, нека стоја тука се до крајот на емисијата, тоа се бројчиња од сите телефонски оператори, така? Да, така. Стандардно, нели се донираме 100 динари со, со секој повик? Ета, верувам дека со самото тоа што се денеска тука ќе ги потикнеме луѓето да, да прават добри дела, нели често сакаме да, да, да го правиме тоа и секојдневно. Госпоѓо Душанка, нели тоа е целта на нашето постоење, да бидеме добри, абсолютно, да правиме убави работи, абсолютно, да им помагаме на другите. Абсолютно, убави ангелчиња, како да не им се помага. Така, да. Благодарам, Господи. Вечерва, дали ќе се помолиме за... Абсолютно. За недела. Интересно има, ја би рекла дека е асоциација на недела. Да, и денот недела, а ден недела е воскресение. Значи, ти си воскресение за твоето семејство, а тек за Господ. Ви благодарам. Ке даде, ке даде. Јас си искрено што ви спрекинувам. Јас страшно верувам по Господ и покрај сите, значи, 29 години имам. 29 години, значи, можам да речам дека се поминати во многу труд, по многу борба, значи, општо во се рамуваме, значи, која се работи и за здравствената состојба, и за финансиската состојба, значи, буквално за борење, за постигнување еден нормален живот. И цел живот, значи, верував у себе дека ќе успеам во одредени работи. Јас цел живот верував дека постои таков некој доктор што ќе ми каже дека ќе бидам подобра. И еве, ми се оствари тоа благодарение на тоа што верував во Господ. Исто така можам да речам дека благодарение на Господ ми се има устварено желбата да имам нормален живот, односно да живеам во нормални услови. Односно, благодарение на мајка ми, да ја поздравам до душа, што покрај трпната работа, значи, се мачала цел живот, успеала да собере
некој динар за да може да ми осможе барем една соба и купатило, што е за почеток супер, да имам нормални услови што прилегаат за ситуацијата во која се наоѓам. Да не бидам во некои услови значи, што биле пред, да речам, 100-150 години. Без купатило, без пеце, без затуширање, значи, со кадо. Основни услови за живот. Точно така. Е, тоа е мајка. Една е мајка, како викаат. Мајка, жена, кралица. Да поздравиме мајката на Видолка. Не гледа денеска, така? Па, се надам. Сека мајка е блажена Ксенија Јуродева. Да. Така. Ето, пример, за да може да разбере што значи подвигот на Света Ксенија. Еден ке го направи тој подвиг, а ние тлева да го следиме тој пример. Така. Јас иначе би рекла дека тоа е повеќе верба по себе. Значи, секој човек, буквално секој човек, треба да има доверба по себе, без разлика колку и да не може, значи треба да се рече јас можам и ако верувам во себе, сигурна сум дека ќе успее без разлика на се. Апчето на Божјото верување. Божјото апченце, еве го примила. Го примила. Неделка, да. Е, само малци треба да збогати трапезата. Тоа што зборувавме. Колку убаво се не зборуваме, ние да ја збогатиме трапезата и не само Неделка, и јас и сите оние кои што не се пред малите екрани. Неделка, ќе ги гледаме телефонските бројчиња на цело време нека бидат на екранот. Во март кажа дека треба да заминеш, така? Да. Во март 2850 евра. Што реално не се многу за разлика од сите оние суми нели кои што ги имаат други луѓе со други. И да се помнам, значи 2850 евра чини само операцијата, без значи патни трошкови, без значи ништо, само операцијата чини толку. Освен тоа, значи колку што сум информирана, значи од менаџерот на болницата, значи за понатаму после операцијата ќе ми се потребни екстра средства нормално за да можам да продолжам, значи со физикална, со рехабилитација, значи. И за тоа сето ќе бидат потребни дополнителни средства, так. Но сепак тука сме, нели ќе ни известуваш како што и ти социјалните мрежи нели се за тоа? Така. Ту си таму да објавувам и од овие емисии од ваков отворен карактер за да можеме да ти помогнеме на тебе најбрзо што може. Ета март каде е, како викаат времето лета во март, па после кога ќе се вратиш се надевам дека ќе бидеш во многу подобра здравствена состојба и после нели ред поред ќе се одиме. Секако. Ќе си го фатиме редот. Така. Така, имаме не уште десетина минутки до самиот крај, некако не ги заборавивме и гледачите, затоа што нели убава приказ имам и со госпоѓата Душанка, но и со младата Неделка, но секако ве вклучуваме и вас во емисијата, еве се до самиот крај, доколку сакате нешто да прашате, доколку сакате да споделите некое ваше лично искуство со она кој што го разговаравме во изминатите минути, слободно можете да го направите тоа. Ајде да видиме дали го имаме и првиот гледач овде во емисијата. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, Канал 5. Канал 5, госпоѓа, повелете. За во емисија. Да, секако слободно повелете. Добар ден, се поздравувам. Поздрав. Посебно Неделка, поздравувам. Благодарам. И посакувам те најубаво и добро здравје. Амин. Едно предупредување. Звонам на она бројчето што е за ВИП и ми велат непостоечки број. Значи, господјо, јас обично секогаш кажувам дека треба да се врти само на 143 и следниот број, односно без префикс, без 077070. Аха. Да. Да. Значи да го повториме ова, ние ги имаме бројчињата со префикс ставено. Да. Не треба префиксот? Точно. Не треба префиксот. Префиксот е ставен за да не ги буни општо гледачите, значи и сите останати, тоа е така и го објавувам на интернет, зашто е сличен едниот број со другиот е сличен, односно 143. Така. И за да не ги буни гледачите, обично ставам значи со префикс.
Иначе... Но сепак не треба префиксот. Да, да. Без префикс вратата. Готово. Значи, еве ги веќе бројчињата, без префикс, без тоа 070, 071, што и да е, само звонете на бројчињата кои што веќе ги објавивме, ете, веќе го искоригиравме тоа. Така да ви благодарам многу, Господи, за вашето јавување и супер, ете, веќе што се искоригиравме. Ајде да одиме со следно јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, Господи. Добар ден и среќен ден. Имам едно прашање за постарата госпоѓа. Поверете. Еме вака, значи јас сум мајка, имам 36 години, мајка на 6 годишно дете кое имаме проблем по говорот. Значи, според докториве нашиот дека се е како што треба, се е во ред. Мислам, детето се збори, само имаме некој малца нака потешкоти. Сакам да ми каже во врска за храмот кој што го спомна името, да ми каже каде се наоѓа. Пресвета Богородица. За вечерва, кај што ќе се одржи и богослужбата? Не, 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 за тие случувањето што беа нешто што спомена Господијата, нешто за рак, што лечел, за такви работи. А, за Јоаники, за моштите на Јоаники. Во соборниот храм, душо. Во Скопје, така? Да, да, да. Во соборниот храм ќе одите и таму ќе побарате од свештениците да ви исчитаат молитва над моштите. Добре. За здравје и за спасение, а исто така ви препорачувам и да отидете во Струмица, иконата што е чудотворна, што е беше донесена од Светагора како поклон, заради чудото за детето што проговорило на Светагора. Да, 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 исто и таму можете да отидете да ви се прочита Гаврил, новиот канонизиран, голем помошник, значи, секаде, каде што ќе покушате да бидете упорни со силна вера, правете го тоа. Благодарам. Ништо душо и верувам дека ќе биде успешна вашата молитва. Така е, дај Боже, да, дај Боже, за децата живееме, нели барем тие да бидете живи и здрави, да немаат никакви проблеми. Голем поздрав до вас, Господи, ајде да одиме со следно јавување. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до Душанка, со која се знаеме, Талија Олдак од Прилеп. Поздрав до неделка и посакувам добро здравје и спасение. Убаво, така Душанка ни објасни, така духовно, вака не напои. Па мислам дека треба да биде гостинка еднаш неделно, така. Почесто, почесто да ни доаѓа, се согласувам. Да, да, да. Како? И така и со некој отец може. Так. Посакувам вечер, така да имаат убава богослужба, за здравје и спасение. Би сакал да дојдам, не знам дали че можеме. Би сакал да кажам друго дека така имам убави дружби, така на поклонички патувања летово во Романија, Украина, во нали до Егејска Македонија, бехме и Србија, ке Старец Таве, така на многу места. Мило ми е што ја знам и дај Боже да се получуваме од вакви луѓе. На помош и за многодени. Поздрав до сите прилепчени. Така е, голем поздрав и до вас, Господине. Одиме со уште еден гледач. Добар ден. Ало. Добар ден. Добар ден. Повелете. Од Охри Селон, да прашам госпожата за тоа писмо Ксенијата и се наоѓа. Имам проблем со машките запијања, ако може да ми каже. Со тоа молитвата, со тоа писмо од Ксенија, кај се наоѓа? Акатист. Да, тоа е акатист. Акатист е во Слепчанскиот манастир. А можам јас да обезбедам еден куцан примерок да го оставам овде во студиото. Значи, кај Јерена, и да дојдете да го подигнете. Јас во овој ден немам, али ке го доставам за утрешниот ден. Так. И читајте го секој ден акатистот кон Света Ксенија и со силна вера ке видите ово исклучиво за намената, значи за проблемот од алкохолизам, ке видите дека ке со тек на време ке има голем напредилок. Само немојте да се откажете од верата дека ќе ви помогне. Значи, многу е важно да го отвориме срцето, да не се откажуваме од првите обиди. Јас знам и сум читала и по година дена за некој проблем и не сум прекинувала во здиво да читам. Се до моментот, значи, јас, Света Ксенија, ќе седам се и ќе ти читам се до оној момент додека не видам дека ми помагаш. Бидете упорни. Упорни, да. Упорни. Да, токму така. Господи Душанка, неколку духовни пораки вака за крај преку вашите искуства? Па, душа моја, ја цело време... Цело време се... гостувањето да, ги е целата порака. Значи, земете го првото апче од духовната трпеза. Тоа е стартот. Примете го Христа во срцето.
и работете на тоа поле, образувајте се, идете во црква, чистете ја душата со покаяние и исповед, примете духовно водство, бидете на божествените литургии, причестувајте се, живејте молитвено и богоугодно. Тогаш ќе го имате и ефектот од таа духовна трпеза. Многу ќе процвете и ќе се просветли и ќе пребива во радост и во надеж целото тело и духот на човекот. Тоа е, мислам, основната е и човечки јас порака да си кажам, за да не биде погрешно сватено моето присуство овде, како еден обичен човек и грешник, ништо повеќе. Така, да бидеме, да имаме поголема верба, да бидеме истрајни, да бидеме упорни, да не се откажуваме туку така. Така, да имаме послушание. Послушание. Пред Бога. Да. Така, толку така. Неделка, за тебе слушнавме дека си веќе голем верник и мислам дека вербата, нели се кажа, дека те довела до овој стадиум, можело да биде многу полошо. Точно. Но еве веќе си ти тука. Кажа дека си многу подобра во одот. Движењата како ти се, знам дека имаш проблеми со десната рака. Да. Да. Ето, добро, се малце дека имам плюс, да речам, да признам, имам малку трема. Никако трема, ама како се пак, договорим? Ама значи, е по-добро. Почнам да идам на физикална терапија во 8 септември. Малце можам да кажам дека е по-добра. Меѓу тоа, значи, јас сметам дека можам, ако ништо друго, барем да ја исправам. И тоа би било за мене голем плюс. И јас ќе се борам за тоа да го направам, но, драги гледачи, без вас, искрено да кажам, дека не би успела. Нормално, ако вие донирате, ако ми питате подкрепа, односно да ми се придружите сите заедно во ова борба, што јас 29 години се борам сама со себе и со кога ќе ми речат, е, ова може би нема да биде, кој знае колку добро. Јас сепак верувам во Господ и знам дека тоа е семоќен и дека се може да направи. Така е. И сакам да ги замолам сите што се во можност, а не донирале, да донираат и со тоа ќе ми помогнат да успеам во својот цел. Исто така, сакам да им се заблагодарам на сите што досија има донирано, пошто јас кога ги добив поручинјата, почнав да објавувам на мојата страница на Facebook, на страницата Апел за неделка, Апел за неделка, да се разбираме. И значи сум упорна и сакам најмногу што можам од срце да им се заблагодарам на сите што оделиле од своето секојдневие да се напијат кафе или слично, тие донирале за мене. Така е. Неделка, ти благодарам што беше наша денешна гостинка и се надевам дека ова нема да застане тука, колку што можеме ќе помогнеме. Секој ден ако треба ќе објавуваме, ќе објавиме и на Facebook. 3000 евра еве да кажеме, нели 2800 евра како што ги кажавме. Точно. Не се многу голема сума на пари и не се невозможна сума на пари која што ние не можеме да ја собереме, а ќе ја собереме. Благодарам и на вас, госпоѓо Душанка, такво убаво друштво не сум била многу одамна. Не ми се станува, мај да одјавиме па да се седнеме и си мила и убава. Да, ви благодарам многу на вас, почитувани гледачи, што бевте заедно со нас. Се гледаме повторно утре, нели од 12 до 13 часот во отворената програма, а ви имајте убав ден.